Ќе ви кажам неколку работи за најновиот сервис пред некој месец што го почнавме, пред месец за топ твитови кои се пребаруваат и пресмотруваат автоматски. Поздрав до конкуренцијата што ни изкопира неуспешно. Може да ги поредите двата ќе видите точно. Кој? Грит? Грит еден. Без модове. Да не ги именувам. Да, не знам, така нешто ми интересира дата майнинг сега да примена. Еве, например, сега размислувам зашто овдека има поише пиво од овдека. Сакал да ги имам сите никнеймови на овие луѓе овдека, да видам зашто твитаат и која е разликата, да века зашто. Овдека има поише пиво од овие. Значи, топ твит, као, например, како го замислувате вие на тоа? Па има и концепт. Тако кај што клават фејвови. Значи, тоа е некоја, да речеме така, субјективно доживување за нешто што е добро и за слично како и со вестите, пробаме да го направиме истото и за твитори. Како што со вестите наоѓаме топ теми, дека сакаме да најдеме топ твитори. Сега, првата верзија што ни беше да собереме што е можно поголем број на твитови и најпростата формула што постои е да видиме кои имаат најголем број на ретвитови и фејвови. Првата формула ни беше да бидат ретвитови плюс фејвови врз 3. Сега зашто ги смалуваме фејвовите врз 3? Затоа што ако е нешто топ твит, би сакале да го интересира поголем број на луѓе. Ако нешто се ретвита, ретвитот е некако побитен, дека било нешто поинтересно за повеќе луѓе, а фејв е дека мене лично ми се допаѓа. И затоа го делевме со твит. И да го фати YouTube. Да. 200 евро. Но испадна, и го пуштивме, така почна да врти тоа и нон-стоп на сајтот со топ твитови беа некакви глупоштени средношколски. Пријам вакво газе, ова јадан, такви. И баш такви они бабче и тие таквите некои профил или некои. Извине така сте тука, ама тоа е. Извини, морално беше. Интересираше да видам кои се овие луѓе што фејваат и ретвитаат. И направив мала анализа и видов дека луѓето што ги ретвитаат и ги фејваат тие имаат многу мал број на фоловерс. Значи не се некои влијателни, да ја речем, ако влијателно се асоцира со број на фоловерс. И затоа што е слично... Значи, во пресметката се извинувам, ако те ретвитне влијателно, значи тоа го можеш пута 3. Го научи ти тоа. Каде што немаше влијание кој те ретвитнал или кој те фејвнал. Него сите се испри само бројката, да си имаш и собираш ретвит плюс фејв плюс 3. Па таков сличен проблем има и Google во 97 и 8, односно Excite пред него. Беше зашто Yahoo беше search engine, каде што луѓето ги формираа резултатите. Excite беше прв сајт search engine кој што собираше страници и на база на клучни зборови автоматски тоа беше направено да се даваа страници, а Google тука го расчисти спамот и они го направија тоа да битноста на страната се одредува според битноста на другите страни што линкуваат на неја. И сега таа идеја ја дека ја применивме да сега више во најновата верзија што не е битно кој те ретвитнал, кој е тој што те ретвитнал. Тоа што ако некој те ретвитне што има 20 фоловерс и некој што има 6000, има некоја разлика. Затоа што овие статистички има, не секогаш, но статистички има, кој имате 15 души од што имаат со над 2000 фоловерса кои те ретвитнале, некако влијателноста или колку таа информација се проширила низ Твитер е поголема од колку овие ако те ретвитнат некои со 30 фоловерса. И трета работа беше да колку се преклопуваат фоловерите на тие луѓе што го ретвитале. Твитерот, затоа што, например, Нетовски, ако ме ретвитне и Дарко, они имаат 70% фоловерите им се исти. И не можам са тежината на тој твит да го пресметам као 4000, као 8000 тежина има, кога заедно имаат 5000 или 5500, ама телефон.
И тука доаѓа концепт еден на твит рич се вика тоа. Значи за еден твит кој се твитне, се гледаат сите што го ретвитнале, се гледаат нивните фоловерс кои се и од нив се прави унија. И се прави збир. И на база на тоа сега се сортираат твитовите. И од кога го пуштите на тоа пред една недела или колку, не 6 дена, 5 дена е толку прилика, више испадна многу поинтересни и поозбилни твитови. Значи, баш се вида онака јаката страна на Твитер од она дека е критички настроена и опозицијска во однос на општеството. Значи, но има накакви критики, озбилни што се за влада, за глупости што се прават. Како одредувате дали некој твитерџи од Македонија или не? Секаш. Да. Како направите база на македонските твитери? После ќе исклучиме камерата. Не, нека не земат, нека ни скопираат. Не, пично, само нека ги романтички македонски твитови. Само да не ги цензурираат, иначе нека не копираат. Чекај, застанам сега. Дека се видела разлика во сега, проблемот е колку има века програмери. Или ја одај, за да не трошам. Тројте. Представя, например, како се собираат твитовите, значи Твитер дава, доста е Твитер отворен за разлика од Facebook. Све ти дава, што те интересира. Све што има на Твитер, можеш да земеш. Но не можеш да го гњавиш Твитер многу. Значи има за секој вид на прашање, типот на дај ми ги сите твитови на овој юзер, дај ми све што фейвнал овој юзер, дај ми ги сите френдови или фоловерс на даден юзер. Сите тие информации се отворени, но не можеш да поставуваш илјадници такви прашања во секунда. Има за секој тип од овие прашања има максимален број на прашања во рок од 15 минути што можеш да го правиш. Таква апито направи, за да не направиш тотална копија на звукот. И сега тука е целата поента, ако поише луѓе или сајтови прават таков сервис, како со тие ограничени ресурси ќе го направиш системот да е up to date и комплетен. Значи ние од првата верзија следевме 256 луѓе со најголем број на фоловерс, што се рачно ги ставивме, што сме ги гледале. И гледавме они све што твитаат, ретвитаат и феиваат и тоа беше целиот македонски универс. Но имаше сепак твитови кои што никој од овие не ги ретвитал. Ниту ги феивнал, што имаат голем број на ретвитови и феивови се потенцијално за да бидат топ твитови. Така што таа некомплетност малку не јадеше на нака и после го сменивме целиот систем. Сега следиме околу 2400 луѓе што се најактивни на Твитер, во последниот месец. Значи, секоја итерација на секои 5 минути се пресметува активноста на секој твитерџија и активноста се пресметува преку колку твитови направил и од нив колку има барем некаква интеракција, дали некој ги ретвитнал или го феивнал или некој реплај направил на тој твит. Затоа што сакаме да ги испрлиме оние сајтови кои што нон-стоп само твитаат, оние автоматски што се со ботови, а да ги следиме само оние што се реални твитерџи кои што прават нешто интересно. Зошто? Може ако е некој бот од новинска агенција или што и да е, пак да има 100 ретвити и 200 феива и да бидат од таа негова ако има, тогаш ќе се зима он како активен. Но има огромен број на Твитер акаунти кои што постираат, а никој ништо не прави со тие твитови. И ги скрлат од база тие акаунти? Не, него тие, да речеме, полетко им го кролваме профилот. Значи ние за секој акаунт пресметуваме колкава е неговата активност и нашите ресурси што ги имаме за ограничен број на прашања што можеме на Твитер, поише ги посветуваме на оние што се поактивни. Тоа кога се зема ли во предвид квантитетот на твитови. Дека има твитерџи кои што имаат многу ретвитови, а малку... Тоа нема никаква влијателност за важноста на твитовите што ги пуштаат. Не, што сега ако пратам ја 100 твита, а само 2 ми биле ретвитани, не е исто да пратам 5 твита и 4 да бидат ретвитани. Сам на тоа мислам, дали земате во предвид квалитет однос на квантитет? Квалитетот го гледаме исто, да, не квантитетот. Само бројот на ретвитови и фейбови за сите твитови што си ги пуштал, така се мери твојата активност.
Ако пушташ твитови, никој ништо не им прави, значи Имаш дефект во главата. Не, него имаше тие преснетки многу мала активност, според кога следи на твоето. Сега, моето основно прашањето, сега има голем број на македонци што следат и странци и ретвитаат од BBC, ретвитаат Срби, се и свашта има. Како сега да ги... Три различни работи. Да. Сега како да ги филтрираме да излегуваат само македонски работи. Па тука направивме ваква финта, значи на почеток рачно ставивме 300 критерии, што знаевме дека се сигурно македонци. Значи еден по еден ги ставаш и гледаш кои се. Во втор чекор, зашто собравме на база од околу 50.000 луѓе и на сите тие луѓе им ги собравме кои луѓе ги следат и кои нив ги следат и он кои ги следи. И таа база постепено ја проширувавме на следниот начин, да ако некој твитерџија, кој што не е обележан дали е странец или македонец, ако 25% од луѓето кои што го следат се македонци, односно овие 300, Пишат кирилица. Нема врска, затоа што ние сакаме како топ твит да испадне нешто на латиница, што се случува. Има некои наши македонци што пуштаат нешто на латиница. Да, примери. Океј, позвата. Значи, ако некој човек следи 20% македонци и он следи 20% македонци, човек на него му даваме пасош, дека и он е македонец. Од тие почетните 300. И ако го пуштиш тој алгоритам, и се пополнат сите македонци после некој време. И моментално имаме база од 7.000 македонци кои што се верифицирани дека се 100% македонци. Рачни го интерсело. Новата проверка, колку е реална на Најмот се 15.000 ста. Односно, бројките е колку има македонци, колку има профили, активности и такви работи, е поразбително. Искрено да ви кажам, сам очекува дека се многу повише, но многу малце луѓе. Например, еве, во последните 2 месеци, овие 2400 луѓе имаат твитано, ретвитано или тегнато само 30.000 луѓе. Скупно, од кои се 7.000 македонци, а 20.000 се странци. Или се срби, или се други странски профили. И од тие 7.000 што се профили македонски, има околу 2.500 луѓе кои што ништо прават, имаат некаква активност. Значи, огромен број на луѓе има со мал број на фоловерс, 15, 30, такви бројки. Кој е топ 1 твитерџија кај нас? Знаете како ќе го мериш? У дужина. Пази, не е околу 30 сантима. Не, пуштивме ни една листа која што беше така прва бета прелиминарна некаква рангирање на користените според влијателност, нели тоа многу... Мислам дека кај твитерџиите имаше многу поголема реакција за влијателност, не дека самите медиуми што ги кроламе, па они... Знам имаше поголема реакција за кој е, што е, зашто е, а не кој он. Така што... Не знам кој се посуе. Егото на уредниците за Њанса е помало од егото на твитерџиите. Така, Њанса се така што во најновата верзија за ќе направиме пак некоја таква листа, убава е луѓето, така да зборам, тоа е интересно. Ќе биде за сумата на твит каверидж на сите твитови што ги пуштиме. Вие првен правите Иđi на компјутер. Значи, од целата таа база што имате на македонски твитер корисници, првен правите анализа колкава е активноста на секој од нив и после во зависност ако Не, активноста на активноста ја користиме за да паметно ги искористиме ресурсите за па прибирање тоа на сакам да нови кажам, ако има некој задоволително ниво на активност, тогаш го Тогаш круваш... почесто. почесто. Иначе не е дека тотално го заборави. окей. Ако некој твита еднаш на 2 недели, ние најчесто на недела дена ќе Го отидеме да круваш, видиме. А ако некој твита многу често, у текот на денот секи 5 минути гледам што твитна на левето. Иначе во однос на бројот на твитови, исто не е некој спектакуларен број. За 6 сати околу 5000 твитови се генерираат. Од овие 2400 луѓе. Тоа се сите, со се реплајови, со се фејвови, со све што направи.
Иначе неофицијално Twitter трендинг да се влезе, мислам дека треба околу 2-3 твитови за еден сат да се има со еден таг или со одредени критични зборови, ама сега зависи тоа и по региони и чуга врагови, така да не е баш таа јасна бројка, али некој од тие оговарачките бројки Ова се се тие. бројот на твитови што се сиде Да, знам, македонски само користници изгенерирале. според тоа. 6 сати, за еден сат за трендинг тема, за сега што треба. Визирате контактно база на... Алгоритмот за бркање на македонци нон-стоп работи и оние сите македонци да ги убијат. Така што еме за крит да ги чистат. Например, ако се погоди, нека чат пат ќе се прогура некој твит што не е македонски на топ твитови. Си извинувам, запамти го зборот. Нема доволно крем кај овие таму. И не е нутела. Во еден твит е ретвитна во голем број на луѓе, а од нив, да речеме, под 10% се македонци, со 99,999% тој твит е странски, значи не е наш. И на тој начин, тој твит го кликнеме дека е странец, и више од него нема да испадне ништо. Не монополизирај себе. Веќе бориш на нет програмери што не разбират алгоритми, има други прашање. Почнам. Дали нешто дали може поврзам ова? Дали има нека математика колку твитови се латинични, колку кирилични, колку се Не сум ја направил, но обично ако видите топ твитовите се кирилични. Не знам зашто. Си го чуваме јазикот затоа. Но некако успеваат поише кириличните. Добро, второ прашање може? Највеќе твитани, дали има подржава по регион кој се дали се најчесто твитачите највеќе BBC? Ма не ги следам. Не, ова се македонски твитови. Освен македонците, кои се највеќе живот. Не знам, второ по. Мислам сакаме зависиме. Малце по влијателноста на твитот, односно неговата тежина за да испадне како топ твит, следно што сакаме да направиме е да видиме колку дискусија се започна од тој твит. Зашто на секој твит ќе му ги видиме реплаите и они се испозакачени еден на друг. Шумовски види ти Уште еден параметар кој што извини, може ќе биде користен. Време на распон, кога е ретвитан. Значи ако е ретвитан во првите 5 минути само и 5 сати подоцна, би требало да биде некаква според мене да дава некаква различна тежина. Пошто се случува еден твит да биде ретвитан у првите 10 минути 10 пати и толку крај. Ме сакаш да не поминува понатаму. А ричот реален, значи не хипотеза максимален, туку реалниот е поголем ако е на поголем размер. Дали мерите само ретвитови на не знам, на 10 ретвита на некој твитот кој што 5 по ваша база македонски твитерчи, а 5 ако е македонски 99% ако македонци го ретвитали ги имаме фатот. Не, да, не, окей, мојаватот ми е Она на екзит која беше? Значи имам некој твит кој што го имаат ретвитнат од 5 души, од кои што 4 се по 30 followers. Меѓутоа ме ретвитнал, не знам, Рики Джарвајс, разбираш, има 5 милиони followers, за whatever. Ма тие нема да ги броиме. Па тоа се нам Ретвитовите од не македонци не се бројат. Не се бројат. Ali je mnogo bitno ako je retweetna някој од гостивар, ако е гостивар да се ретвитнам и направи после Јована направи уште еден бесплатен контент. Тоа е многу битно. Не, да, нели Тоа е влијателно. дека пошто достигнува многу поширока публика, без разлика дали таа публика е македонска или странска. Види, ако е странска, значи тоа не е